Еве сме со Елита заедно и Елита, пред точно година дена, лани август, сега сме јули, пред точно година дена ми даде едно од најмоќните видео тестимонијалс. Тоа не сум го кажала, ова сега прв пат го кажувам овдека, кога ми го направи тоа видео тестимонијал и кога почнав да го постирам за правење на сите групи, каде што она кажува дека сум ја терала да оди на Водно, да прави ова, да прави она, и толку многу жени пројавија интерес откако ќе го поделам незиното на видео на стори или негде, и кога ќе ги прашам зошто го закажаа разговорот, вика: „Па сакам како таа жената и мене да ме натераш да идам на Водно.“ Не сум ми го кажала ова до сега на незе. Со Елита работиме многу долго време, сега она ќе ви каже колку многу, и она ми е една од клиентките што прва ќе стане милионер, ова е милионер во најава, затоа што си имам работа со многу паметна, амбициозна жена, која што е длабоко загазена во претприемачки води. А Елита, за тие што не те знаат од видеото со Водно, Ајде, за тие што не ме знаат, јас сум Елита. На сите се кажувам родом велешанка, иначе, како викам, натурализирана скопјанка. Да, веќе година и пол како работиме. Чисто случајно беше во моментот кога почнав сопствен бизнис и воопшто не жалам што почнавме со Маја да соработуваме. Така да на сите топло препорачувам, затоа што дефинитивно ни треба овој личен раст и развој, ментален, духовен, група од жени за поддршка без зборови. Еве го резултатот и тоа што денес сме тука и како што, еве ќе ја спомнам и керка ми вика, тетките од кај Маја. Ова ни е дружбата со тетките. Така да на сите кои сака малце да посвети внимание на самиот себе, да си ја валоризира сопствената вредност, да се освести колку лично вреди, слободно нека се јави, нека се приклучи на оваа група, поддршка неминовна од сите, значи безрезервна на секој еден што му треба. Елита, ти точно една година заврши како работиме заедно, значи ја помина тримесечната група, ја помина деветмесечната група и заедно со уште пет твои колешки продолжи уште цели 12 месеци да работиме заедно. Зошто? Дали затоа што ви кажав дека ќе имаме плажа ден во Охрид или зошто се пријави уште година дена да работиме заедно? Не е плажата, плажата е бонусот. Супер ни е како и да е денеска, меѓутоа продолжувањето на уште една година е затоа што реално енергијата што ја имаме во групата, јас мислам дека нема зборови што би можеле да ја објасниме сите, една со друга неуморно си помагаме, си требаме. Интересно е што сите се на некој начин во претприемачки води и една на друга сме си потпора. Така да тоа беше главниот мотив за да продолжам уште една година да останеме заедно. И многу ми е мило што си тука. Исто и мене.